Карбинци и Источнопланскиот регион ставија потпис. Ќе се гради пат кон Вртешка. Станува збор за еден од неколкуте приоритетни проекти кои на почетокот на годината го избраа сите градоначалници од регионот. Обезбедени се 12 милиони денари и ќе се гради пат во должина од 1,3 километри. Ова фактички ќе претставува прва фаза од патот кој што е долг 2,4 километри и се надеваме дека на наредниот совет, кога ќе се предлагаат нови приоритетни проекти за 2017 година, и овој проект ќе влезе за изградба на остатокот од патот како втора фаза. Вртешка е една од најживописните села во Карбинскиот регион и општински адут за развој на планинарскиот и рурален туризам. Со асфалтирање на овој патен правец добиваме една голема придобивка, така да жителите од селото Вртешка што таму обработуваат своите земјишта, таму сега ќе можат да се движат непречено по асфалтиран пат. Планинарскиот дом, планинарите од Штип и Карбинци ќе бидат, нели, подостапни да го користат овие ресурси, така да ќе има голем бенефит не само за општина Карбинци, за општина Штип. Секако, ова е добра вест и за овдешните жители. Добро е, сѐ е добро да се направи. Асфалт си асфалт. Дека со патишта сѐ е убаво. Договорот за изградба на патот кон Вртешка е потпишан денес, а средствата се обезбедени од Државниот фонд за регионален развој.